Сега кое отделение пойде вчера? Кое отделение първо? Първаче? Да. Шо ракавици, бе, от кая вие, бе, лакви, ей? Не знам, мама ми ги... Шо, ти студили? Не. Па шо ракавици, шо е, шо е работа? Однака за модерно. А, за модерно? Чекай да видам. По вие ластик може и я да ги облечам, вие. Па може. Дай да пробвам една. Шо в модер... Я да видам малце модерен. Ама как ќе го муниш палац? Ќе го мунам палацот, ќе го мунам. Ти кај го муна палацот? Е. Ќе го мунам и ја палацот. Кажи ми, како во прво, која учителка ти се падна? Која учителка строга, ама треба строга да учам ја добро. Браво, нека пукне. Со другата рака, со модерната рака. Така. А кој ти кажа дека е строга? Па, знам јас. Кој мама, тато ти викат, пази строга ја? Не, знам дека треба сите учителки да се строги. Зашо бе сите учителки да се строги треба? Па, да ги учат деца, да кој направи белја... Шо? Шо кој направи да белја? Да го стави во ќош. Треба строго, а? Па шо ако постави во ќош, малце шо, во ќош? Ако има парно во ќош, ќе си седи, ќе се топли зимно, реве. Ама они го стави, каде нас нема... А, ке шо нема парно? Да мрзне? Да. Тоа е значи да се укочи. Учош да се укочи. Во кое мало живееш там? Во кое населба? Во населба? Не сме ние во населба. Како ти се вика населбата? Кое населба живееш? Куманово. Во Куманово? Ама нели има населба? Ама ми... Райкове куќе! Не знам кое сме населба. Има по... Булевар! Куде автобуску? Средорек? Куде Средорек? Куде Средорек ли сте? Да. Добро. Многу убава фризура имаш. От кај е убава фризура искаш и сега? Па Лени ми га ја направи. Кој? Лени. Кој е Лени? Па сестра ми. А Ленче? Да. И колкава е Ленче голема? Има 19 години. Сега ќе напа. Чекай бе, ти 7, таа 19. Не бе 7, 6. А ти 6 имаш? Да. А таа 19? Да. А Филип колко има? И он 16. Ово да не се шири, да ти го расширам, па да не ти чини. Да ти го вратам? Да ти го вратам? Ако сакаш, врати ми го не. А збуката е, знаеш да ми ја кажеш? Имам. Ајде ви. А баба га дадја е жаза дза и ја кала ляма на нјао пара са та тя уфаха са ча джиша. Ех, среќа шо има толку букви, иначе воздух више немаш. Браво. Не шо? Я знам и на енглески. Е, ај кажи. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Браво! Па от кај па сега на англиски знаеш? Па сестра ми знае англиски и сега ме учи. Ми ги напиша буквите и аз ги запамти. Високо ти ги напиша горе? Да, на шкаф. На шкафче горе? Да. Шо не ти ги напишала подоле негде? Па аз можам да гледам. А можеш да догледаш до горе? Да. Или не зија мрзеш да се наведне? Не. Абе, на дечко се стади. Има. А? Има. Како се вика? Жарко. Како? Жарко. Жарко? Да. Тој е црн? Не. Не е црн? Не. А брат ти има девојка? Има. Како се вика? Макте. Макте? Па како ќе се насмее, толку ги расшири устата. Кој, брат ти? Не, таа девојка ми брат. Шо ти не ја сакаш на изак? А тој Жарко хубав ли? Не толку. Он кој ќе се насмее на шо личи? На ништо.
Но ничего не личи. Не. А сестра, ти кога ќе се насмее на шо личи? Па на убава. Да. А Филип, кога ќе се насмее на шо личи? Оба кај се смее. Ама и он не се смее баш кашо треба. А? Песна некоја ќе ми кажеш ли да ми спееш? Ке ти кажам. Која? Може на англиски? Ей, ти на англиски. Шо па? Ај, Кумановска некоја песна не смее? Може Скопска? И две англиски. Може? Ај, Кумановска сега Скопска. Ти многу знаеш Скопска сега Скопска. Е, па знам. Е, ајде да видиме, ај, која е. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува. Браво! Друга песна, втора. Како беш? Како беш? Why don't you love me, tell me, baby, why don't you love me? It might make me so damn easy love. I got beauty, I got class, I got stuff, and I got ass. You can fall, she a star. От кога е ова песна? От Бионси. От Бионси. И уште едно, уште едно. Ай, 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 ай. Just gonna stand there. Е, ова однака пукне. От кого беше ова? От Риана. With that sorrow. Да, е, от Риана. Because I love the way it hurts. Да не идеш негде ти на Оро негде да играш? Не. Станеш каде има. Играм. По хип-хоп. Шо е бе тоа хип-хоп? Они е бе гимнастика што пружат раце, па... Бокс? Не бе ми. Како? Играто на еластични, па се фатят за ноге, па прават... Па зашто се фатят за ноге? Па играт. Па тоа ли играње ли е за ноге да се фатят? Па тоа вака нешто, па така, па... Па ти знаеш ли да играш? Па знам. Па сега кога ќе одиме вамо во Фродо, ќе играш ли? Ќе играм. Што се каже биеш кога ќе пораснеш? Па балерина. Ај прашаме дали има Миленич. Шо да те прашам, да те прашам, да те прашам нешто друго. Миленича имаш? Имам. Тварно? Имам мрав... Како погоди? Шо имаш? Мравки, муви, комарци. Не, се шегувам. Се шегувам. Имам две кучики. Кучики? Да. И две мачки. То. Имам... Ама едно ми е Шарпланинат, едно ми е Пикинезич. Како бе тоа? Едно со друго не се дават, не се фатят за гуша нешто? Не, и мачики не се фатят, тоа ни се научили. На што се научили? Па на кучики. Мачики се научили на кучики? Да. И кучики на мачики. И кучики на мачики се научили? Да. И? Како, тесно, широко? Удобно. Удобно? Само малко се ми големи. Само малко се ми се големи, дадем колко се големи тука седни да видам ја. Сега да видам ја. Држи, држи, држи така рамнотежа, арно правиш, шири ги рацете. Стој така. Стој така, немој да ми мрднеш, стој така. Дојка зеам, чекај сега, не мрде. Стој, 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 не мрде. Сега кажи ми со тоа песна со која ќе ми играш? Со било која. Со патиките или со новите? Ти како кажеш? Ти како си вежвала? Како играте таму во тоа школото, како ви се вика? Не со патиките. Имаме балетанки таму. Е, па овие како балетанки може со овие да играш? Може. Ајде. За позор, четири, опа! Добре, да не треба погласно. Не. Извини, да не треба погласно. Не. Не.
Да не треба друга песна? Не. Добре ова? Да. А кој пее? Леди Гага. Како се викаше? Леди Гага. А песната? Кери Плас. Како? Кери Плас. Гледам нешто познато. Ај, добро, тере. Мафним таму, ти те гледаат. Браво! Леле, алал да ти е! Браво за утра!